дечко вика на комшико, вика комшика да се плесне моја етија. Може, ама знаеш како е, има да платиш, се има да платиш. Добро, веќе плато, ама немам пари, ама мобил, на ком може? Може, нема проблем. А овој улегне, утепа го, плескање, абе, што да ти кажа? И сак цел тако издишен, ама вика, е, добро, ајде сак мобилон, добро, пиши, 070.